Анета Лјумаковска повели овде до мене на сцена. Таа ќе го прогласи победникот од третата сезона на македонското талент шоу. Жена која што знае како да се пее, жена која што има зад себе победи. И мене ми е многу драго што Македонија ни родила едно такво грло како што е незиното. Анета, победник во третата сезона на македонското талент шоу е... Е... Прво да кажам дека сите сте победници. Бевте одлични ова вечер. Многу ни беше тешко да се одлучиме кој да биде прв, кој втор, кој трет, па така одлучивме да има и четврто и петто, бидејќи сите сте одлични. И првото место му го доделувам на Јасмин. Како да ви кажам? Ова не можам да опишам со зборови колку ми значи. Сите овие месеци тренинг, вежбање, пеење, радости, на некои моменти нервози и неодлучности, на крај сепак се исплатеа со ете многу убава завршница. Да им се заблагодарам на прво на публиката што е тука, што даде огромна поддршка, не само на мене и на сите кандидати, понатака на колегите мои на кандидатите, што до турка до тука, честито и на нив, прекрасната водителка што ја истурка цела сезона, најдобро што можеше, и стручното жири, сите што се присутни, што не се присутни, навистина беа одлични. И на крај, сакам да се заблагодарам најмногу на моето семејство, кое што беше секогаш поддршка во сите моменти на пеење, како и на пеење, така и во докторската кариера, и на професор Андријана Јаневска, која што неуморно се бореше за мојот глас да стигне до ова што е тука. Ви благодарам многу на сите. И само да не заборавиме, Ане, ти благодарам. Кажавме, односно кажав на почетокот кога го представував Мендо Ташковски, дека и тој, по негова иницијатива, исто така ќе додали или ќе сработи, ќе направи, ќе создаде една песна која што оди во рацете на победникот, што значи дека Мендо Ташковски му доделува песна и на Јасмин Идризович. Повели Мендо овдека, ако имаш нешто да кажеш, ако не можеш и од место, како сакаш. Јасмин, честитки. Навистина беше одличен, сите бевте одлични, како што кажа Анита, имаш песна од мене комплетна со музика, текст, аранжман и продукцијски. Честитам. Од срце. Јасмин, јас знам дека одлично пееш. Ајде нешто онака, затоа што за крај имаме сите заедно да ни испеете нешто. Меѓутоа, нешто што би го отпело онака без музика. Македонско талент шоу, победникот Јасмин Идризович, 26 години од Скопје. Толку вежбање, толку песни, било што, не знам. Ако можеш, ако не ке пееш со сите заедно, како сакаш. Нешто најубаво. Убавото беше во тие таму другите. Се одлучи или како? Не се одлучи? Јас се одлучив.